Команданте, простете ни што тебе и твојот сијамски близнак Муса Џафери неправедно ве обвинувавме дека сте не продале само за ова куќа тука до нас. Кога не успеевте да го усвоите законот за воените ветерани и загинатите на УЧК, кога не успеавте да направите ништо за правичната и рамномерна поделба на буџетот, кога не успеавте да го спречите антиалбанскиот проект Скопје 2014, кога не успеавте да го поместите ниту еден милиметар кон подобро албанското образование и кога албанската култура ја израмневте со една коњска опашка од Скопскиот плоштад. Кога не успеевте да го усвоите законот за албански јазик, кога го умртвивте Охридскиот договор и кога го изгласавте државниот грб со лавот на ВМРО. Сите ние се огрешивме со вас дека повод за ваквиот пораз е ова зграда спроти американската амбасада. Бевме во заблуда, па затоа се извинуваме што мислиме дека вие сте не продале толку ефтино. Ве молиме, простете ни. Затоа денес сме тука да ви се заблагодариме што не сте не продале толку ефтино. Ви благодариме што цената на албанското прашање во Македонија не сте дозволиле да биде 100.000 евра. Навистина би се чувствувале понижни ако би не продале толку ефтино. Но сега, кога разбравме дека вие сте не продале за 5 милиони евра, сега го сменивме мислењето за вас. Вие навистина знаете да не продадете скапо. Затоа уште еднаш ти благодариме, команданте, што не продаде за 5 милиони евра. Втората причина поради која сме тука е да ја поздравиме претседателката на Тетово, госпоѓа Теута Арифи, и да ја честитаме за улицата на чадорите, како и за двете други светски познати атракции, како што е Затруениот град и Жедниот град. И притоа да ја предложиме уште една туристичка атракција наречена Палата на митото. И предлагаме на неа седиштето на Демократската унија за интеграција, таму каде се прелеани 5 милиони евра мито од Маџар Телеком, да го прогласи за туристичка атракција. Мислиме дека Палатата на мито, заедно со улицата на чадорите, Затруениот град и Жедниот град, би го подигнале бројот на посетителите и туристите во Тетово. И би го направиле Тетово токму како што посакале вие, символ на труење и жед, а од сега и на мито. За да ви олесниме, ние од утре ќе поставиме неколку вакви патокази низ Тетово, за да може секој посетител да ја најде полесно Палатата на митото во Мала Речица. Почитувани граѓани на Македонија, нека биде овој настан лекција за вас на денот на изборите. Запамтете ги овие факти. 24 април доаѓа.